уште еден интересен разговор ни предстои во Македонија денес, разговор кој што ќе ве мотивира доколку сакате да се обучите и да имате можност и шанса понатаму многу полесно да најдете работа. Станува збор за бесплатната обука која што организира Црвениот крст, а станува збор за обука за нега на стари лица. Ова е нешто што е во тек, обуката, односно пријавувањето за обуката се уште отворени. Сите заинтересирани лица кои што сакаат да ја стекнат оваа обука и оваа знаење може да аплицираат во Црвениот крст. Има некои услови кои што треба да ги поседуваат. Во секој случај, она што е најважно дека тие треба да бидат постари од 25 години и да имаат желба и интерес да ја научат оваа вештина и да можат утре во животот да имаат една убава работа со која што ќе допринесуваат за среќата радоста на старите лица, а воедно да биде сето тоа и вреднувано. Станува збор, како што реков, за бесплатна обука која што ќе се извршува во просториите на Црвениот крст, а заинтересираните повеќе за ова ќе можат да дознаат во текот на разговорот кој што во продолжение ќе го водиме со координаторот на центарот за нега на Црвен крст Александра Боева. Александра, добро утро, добре дојде. Добро утро, добро ве најдов. Навистина е интересен проект во рамки на Црвениот крст, бесплатна обука за негователи на стари и немокни лица. Нешто што е доста интересно за оние кои што сакаат да најдат работа, да стекнат знаење и искуство кое што утре ќе може да го применат во однос на негата и чувањето на стари и немокни лица. Токму така, да, ова е веќе втора година како што го имплементираме овој проект, односно оваа програма. Изминатата година успеавме да обучиме 39 кандидати. Сватифме дека постои голем интерес, иако негователите како професија не се така атрактивна. Сепак интересот е голем и таа е професија која што дефицитарна на пазарот на труд, така што оваа година продолжуваме со обуките. Траја, значи, конкурсот до крајот на неделава, до петок. Како што споменавте, значи, критериумите се лицата да бидат над 25 години. Со тоа што најважен критериум е да имаат желба за работа, да бидат мотивирани и да сакаат тоа да го прават. Дури ако има и кандидати кои што се помлади, се разбира дека критериумите тука не се толку строги. Да, во секој случај интересот е голем, како што рековте, минатата година, првата пилот година, 39 обучени негователи. Дали сите тие најдоа своје соодветно работно место и ангажман во однос на обуката? Јас се надевам искрено дека секој си го најде своето место. Дел од нив се веќе ангажирани преку Центарот за нега на Црвениот крст на град Скопје. За дел од нив веќе знам дека работат кои во старски домови, кои приватно, кои во странство. Се надевам дека и останатите ќе си го најдат местото, нормално како што е и во другиот тип на формално образование, доколку завршите правен факултет, не значи дека сите кои што завршиле ќе работат како правници, меѓутоа се надевам дека најголем дел од нив веќе и ова е убава можност, затоа што е бесплатна обуката за сите овие заинтересирани лица, кои што ќе сакаат да стекнат нови вештини во својот живот, без оглед на тоа дали се во работен однос, може би ќе сакаат некој дополнително знаење да го стекнат. Па колкав е досега интересот во однос на пријавувањето на кандидатите? Па морам да признам дека е прилично голем. Во изминатите три недели, доколку што траеше и конкурсот, има пријавено 83 кандидати, со тоа што бесплатна обука за сега можеме да понудиме само на 15 кандидати. Црвениот крст на Република Македонија како акредитирана институција во текот на целата година може да прима кандидати кои што би можеле да партиципираат за тоа, така што доколку некој на некој му е потребен тој сертификат, може и настрана од тие бесплатни обуки да се пријави и да му кажеме кога ќе биде следниот термин за обуките. Така што бројот на бесплатни обуки не е ограничен на 15, меѓутоа инаку не е ограничен. Секој кој што има интерес може да се пријави. Обуките се извршуваат во просториите на Црвениот крст. Колкав е временскиот период на посетеност на овие предавања кој се е вклучен во односот на вежбите, на предавањата, на начините на кои што се пренесува потребното знаење за негата на стари и немокни лица? Значи има посебно упремен тренинг центар за ваков тип на обуки. Обуките ги држат социјален работник, медицинска сестра и доктор, со тоа што дополнително вклучуваме по потреба и парамедици во смисла на обуките во делот на првата помош.
се учат најразлични техники во однос на комуникација, справување со стрес на работно место, прва помош во итни ситуации, преврски, основни превентивни здравствени прегледи, мерење притисок, мерење шекер во домашни услови, посебни техники на кревање. Самиот тој процес трае отприлика 3 до 4 месеци. Во смисла на тоа дека имаме и надворешни соработници од типот на старски домови, каде што дополнително кандидатите одат на практична настава и сето тоа што го учеле како теорија, да го применат во пракса. Освен тоа, имаме и дел каде што во домашни услови понатаму се продолжува со практичната настава, со цел на крајот, значи да се добие на вистина вештини кои што се на секое поле, да може лицето да се снајде и во старски дом, во институција, да може да се снајде самостојно во домашни услови. Да, и по завршувањето на обуката, секако сите кандидати кои што ќе ја поминат, добиваат сертификат со кој што секако може да ја завршуваат ова задача. Токму така, значи се добива сертификат кој што е национално признат од Центарот за образование на возрасни. Има многу прашања по однос на тоа дали е сертификатот меѓународно признат. Самата обука е по меѓународни стандарди правена. Меѓутоа, Центарот за образование на возрасни во Македонија не може да издава, да не акредитира да издаваме меѓународни сертификати, меѓутоа со самото тоа што обуката ја презема организација која што е меѓународна, како Црвениот крст, мислам дека со самото тоа брендот на вистина значи многу кога доколку имате потреба да одите некаде во странство и да прикажете дека таков тип на обука сте поминале. Да. До сега што вели статистиката, кој поголем дел од заинтересираните, дали мажите, жените, кои се оние кои што повеќе се одлучуваат кон оваа професија? Вака, изминатата година пилот фазата на проектот ни беше дека работиме исклучиво со долгорочно невработени жени над 40 години. Значи таа ни беше таргет групата и воопшто немавме никаква представа дали некој надвор од таа таргет група би бил заинтересиран. Од таа причина оваа година го отворивме конкурсот малку поотворено, значи не ставивме строги критериуми и бевме многу позитивно изненадени во однос на тоа дека е прилично атрактивна професија кај машката популација. Искрено можам да кажам дека можеби и поголем дел од кандидатите кои што се пријавија беа мажи, прилично неочекувано беше. Меѓутоа, мислам дека имаат капацитети и тие во однос на физичката сила, која што на почеток не мислиме дека може би толку на прво место, меѓутоа и такако е важна физичката сила при ваков тип на работна позиција. Секако се уште отворен конкурсот до крајот на неделава. Да. Сите заинтересирани ќе може да се обртат во Црвениот крст на Република Македонија, каде што ќе може да се пријават за оваа обука која што трае неколку месеци, а секако на самиот крај се добива сертификат кој што е национално признат и со кој може да извршувате оваа дејност. Доколку имате некои прашања, слободно може да се јавите, режија ќе ги отвориме телефонските линии за гледачите кои што следат Македонија денес во однос на темата на која што во моментов разговараме со Александра Боева, координатор на Центарот за нега на Црвен крст. Рековте во самиот почеток на разговорот дека станува збор за работна професија, професија која што е дефицит на пазарот на труд, значи дека постои големо барање во однос на нега на стари и немоќни лица. Како функционира Центарот за нега на стари и немоќни лица? Кои се вашите основни други дејности? Да, токму така. Значи, Центарот за нега и практично обуките кои што ги спроведуваме се како резултат на тоа што е дефицитарна професија и како резултат на барањата на корисниците за таков тип на поддршка. Официјално Центарот за нега го отворивме веднаш по завршувањето на обуките, заради тоа што за да се отвори еден таков тип на центар мора да има професионален кадар кој што тоа ќе го прави на терен. Така што од месец февруари започнавме со нудење на пакети на услуги за нега. Има најразлични пакети, се прилагодуваме на барањата на корисниците. До сега не се случило да имаме еден ист пакет за различни корисници, тоа значи дека секој како индивидуа има различни потреби и барања. Можам да кажам дека на дневна основа сигурно имаме минимум 3 до 4 повици за таков тип на услуга, да дури во еден момент верувам дека ќе дојдеме во ситуација да немаме
да немаме доволно кадар за да излеземе во пресрет на сето тоа, од таа причина и ги нудиме овој тип на обуки, да си имаме сертифициран кадар, да можеме да излеземе во пресрет на секој оној кој што има потреба таков тип на поддршка. Да се надеваме дека ќе се зголеми кадарот и заинтересираноста кај жителите во однос на оваа професија. Ние го имаме тука и нашиот прв гледач, Велиме, добро утро, за кого? Добро утро, Сања на да. Телефон. Да, повелете. Се извинувам да ја прашам вашата гостинка. Да, повелете. Што се случи... Вака, сестра Милани учествуваше во еден проект, пилот проект, каде што беше застапен со персонален асистент, имаше семинар и сето тоа, тој проект траеше 2 месеца. Сега, колку што знам, место закон донесена е некоја одлука, но ни рекоа дека од 1 април ќе треба да се аплицира за персонален асистент во Црвен крст, зашто таа обврска наводно била таму препроена. Меѓутоа, ја би сакала да прашам дали тие 70 родица кои што беа опфатени со тој пилот проект, да, при што од Загреб супервайзерот рече дека тие 70 ќе бидат вклучени кога ќе се изгласа закон или било каква експериментална програма, нели? Но сега никој ништо не знае. Дали вашата гостинка ништо знае за тоа, повеќе да ни каже? Ви благодариме за јавувањето. Александра, дали ви имате одговор на ова прашање? Вака, станува збор за програма за персонални асистенти за лица со посебни потреби. Тоа е различна програма во однос на ова што за која што разговараме денес. Можам да кажам во тој дел дека Црвениот крст на град на Република Македонија, имплементатор Црвениот крст на град Скопје, е провайдер на таков тип на обуки од оваа година заклучно. Конкурсот е значи обврска на Агенција за вработување на Република Македонија заедно со МТСП, тие се оние кои што на некој начин ги селектираат кандидатите. Ние како Црвен крст единствено ги нудиме обуките. Така што верувам дека подетални информации ќе можат да дадат институциите кои што ги бираат тие кандидати. Тоа е програма која што не е врзана со негователите и станува збор значи за персонални асистенти. Да, во секој случај се надам дека гледачката е задоволна од одговорот, доколку имате некое прашање, а е поврзано со нашата денешна тема. Зборуваме за бесплатна обука за негователи на стари и немоќни лица. Секако може да го искористите гостувањето на Александра Боева и да прашате нешто конкретно со овој проект, нешто што допрва секако ќе започне. Кога започнува обуката? Сумирањето секако на кандидатите е крајов на неделата, кога се очекува почетокот на обуката? Да, вака, значи, по завршувањето на конкурсот, мислам дека за отприлика 2 недели сите ќе бидат известени кои што ќе влезат во потесниот круг. И начално е планирано да започнеме по великденските празници, значи некаде 15-16 април. Со тоа што веќе на крајот на јуни, почетокот на јули најдоцна, би требало кандидатите да се стекнат со тој сертификат. Да, имаме повторно гледачна линија. Добро утро, за кого? Алло. Повелете во програма сте. Ја вам од Битола. Ве слушаме? Имам мака, ја со зловите на колената. Повелете. И примив инекции, 5 инекции по 2,5 илјади тамо. И кладу за джаве. Господин... Господе во Филип II. Ние во овој разговор не можеме да ви помогнеме во однос на вашето барање. Нашата гостинка од Црвениот крст, каде што станува збор за негователи на стари и немокни лица. Дали може би во однос на ова имате некоја прашање? Па стар сум и немокен за тоа. Дали имате помош? Кој ви помага вам во вашето секој ниви? Со жената. Колената ме болат, не може додам. Зловојте. Така. Ви благодарам секако за јавувањето. Еве, Александра, конкретно, какви се другите градови, можноста и барањата кои што лицата како господинот кој што се јави ги имаат? Да, мислам дека е важно ова да се спомене. Конкретно обуките кои што ги нудиме изминатата година беа наменети за територија на градот Скопје, за лица кои што живеат на оваа територија. Оваа година не сме врзани со тоа од кој град доаѓаат лицата, меѓутоа со оглед на тоа дека самата обука секојдневно се одвива и трае 3 месеци, не би можело некој кој што е надвор од Скопје да ја посетува. За сега потребата
и пилотирањето на, на ова што го правиме, излеза најголема потреба дека има градот Скопје, со тоа што во ниту еден случај не се исклучуваат и другите градови. Црвениот крст на Република Македонија имаше мобилни тимови и во останатите градови од типот на Велес, имаше во Прилеп, имаше во Крива Паланка, со тоа што со текот на времето се покажа дека самите пилот проекти да функционираат на долг рок мора да бидат поддржани од локалната самоуправа и да се покаже дека има потреба од таков тип на поддршка. Конкретно во делот градовите згаснаа тие тимови, за жал. Во градот Скопје успеавме да добиеме поддршка и од локалната самоуправа и од корпоративниот сектор. Се шириме, потребата тука е најголема. За сега пилот фазите ќе се спроведуваат тука. Се надевам дека на долг рок на вистина нема да има место во Македонија каде што доколку некој има потреба како што се јави господинот, дека за секој ќе може да се излезе во пресрет. Меѓутоа, тоа е цел еден систем на социјална заштита и тука многу релевантни страни се вклучени. Не, тука треба многу да се работи, секако да не се остават осамени лицата кои што немаат помош, а не се од главниот град. Како функционира начинот на кој што еве старите лица од Скопје конкретно бараат помош? Јас се сеќавам на времето кога јас бев волонтер на Црвениот крст, тогаш се лепеа пред многу години весници на прозорите кај старите лица кои што имаа потреба некој да дојде да им помогне, дали да им купи лекови, дали да можеби направи некоја услуга за нив. Денес секако дека веројатно е тоа полеснето, поинако е. Мислам дека долго време работиме во делот на грижа за стари лица во домашни услови, веќе не препознаваат, не знаат. Така што или некој од семејството се јавува, или некој од соседите знае да се јави кај нас и да ни најави корисник, или пак самото лице да си каже дека има потреба, така што веднаш нашите тимови стапуваат на терен, се прави детекција на потребите и се гледа во кој домен може да му се помогне. Значи постојат бесплатни услуги кои што ги нудиме од страна на медицински сестри и волонтери, постојат и услугите за нега кои што се на секојдневно ниво и за кои што треба да се плати на доместок. Што во моменти кажавте пред малку дека некогаш доаѓате во ситуација кога немате доволно кадар да го испратите на терен, што во такви ситуации кога не можете да услужите старо лице? Вака, секогаш имаме тимови кои што можат да истапат првично на терен, но не секогаш имаме ингеренции ние да помогнеме, значи никогаш треба некоја друга институција да истапи, никогаш станува збор за ситуација каде што лицето мора да се смести во старски дом, каде што во домашни услови не може да се добие таа помош и нега која што е потребна. А сметаме дека во иднина ќе имаме ситуации каде што нема да можеме да излеземе во пресрет на сето тоа што е побарувачка од страна на граѓаните. Колку има млади волонтери во Црвениот крст, колку младите сега се активни волонтерски во однос на хуманоста, во однос на помагањето на старите лица, давањето на таа првична помош која што има многу потребна на голем дел од нив. Да. Имаме моментално на територија на градот Скопје конкретно 12 обучени волонтери за работа со стари и немокни лица. Повеќе работат во делот на социјализација, во делот на дружење, прошетки. И мислам дека тоа е такако важно, колку и да звучи дека е не толку битно на лицата во трето доба кои што живеат сами, може би многу поважно им е таа дружба и тој разговор и тоа чувството испиено, дека не се заборавени. Да, и тоа испиено кафе со некој со помлад дух од колку превентивен преглед. Така што имаме, можеме да се пофалиме дека се уште имаме хумани млади генерации кои што... Да, тоа особено не радува да продолжат волонтерите и младите да се вклучуваат во акциите на Црвениот крст. Старите лица се многу осамени. Времето во кое што денес живееме не отуѓува се повеќе и повеќе. Старите остануваат сами и осамени, затоа што, нели, фамилиите трчаат кон својот живот и кон постигнувањето на целите и на работните обврски.
Тука во рамки на Црвениот крст функционира и дневниот центар за стари лица, уште едно убаво катче каде што оние кои што немаат друштва се физички способни и здрави за да можат да додат и да присуствуваат, имаат секојдневна анимација. Колку еве овој центар се покажа како корисен за старите лица или за тоа третото доба? Токму така, значи дневните центри за стари лица се оние кои што се промотори на активното старење. Како што кажавте, значи секој оне кој што е во добро физичко здравје може да ги посети. Имаме три простори на дневниот центар на Црвениот крст на град Скопје. Едниот е во Даре Джамбас, другиот е во веднаш до општината Чаир и третиот е во рамки на основното училиште Дитурија во Сарај. Така што на дневна основа сигурно над 150 корисници ги посетуваат сите три простории на дневните центри со најразличен тип на активности за зачувување и на физичкото здравје и на менталното здравје, од чиконг работилници до сликарски работилници до гештал терапии, нешто што може зачување компјутери и јазици, колку што знам, модни ливи и многу активности кои што се разтеперени. Многу активности кои што мислам дека дури ни помладите немаат време да ги прават. Така што секој оној кој што е заинтересиран, топло ги препорачувам. Дневните центри. Ете, дневните центри како еден убав избор за сите оние кои што се физички здрави и способни да ги посетат, да уживаат во својата генерација и пријателите и создавање и на нови пријателства, секако стекнување и на нови вештини, нови знаења, иако нели трета доба треба да се ужива постојано и секогаш луѓето да бидат среќни и задоволни со себе. А ете, да се надеваме дека и оваа година ќе излезат доста обучени негователи на стари и немокни лица и дека сите тие соодветно и на убав начин ќе извршуваат својата работа и ќе допринесуваат за посреќна старост на луѓето кои што имаат потреба од нив. Да, искрено се надевам дека и оние кандидати кои што ќе се пријават на вистина ќе ја засакаат професијата и мислам дека може многу да се стекне како искуство во тој дел. А вие во просториите на Црвениот крст на Македонија ги пречекувате и понатаму до крајот на неделата сите заинтересирани за бесплатната обука. И ете, се надевам дека и со нашата емисија потикнавме дел од гледачите да се приклучат кон нова обука, да стекнат нови вештини и знаење, секако сето тоа утре да можат и да го вреднуваат, но пред се она најважното да помогнат и да допринесат за среќата на старите лица. Да, искрено се надеваме дека ете ќе има зголемен интерес после емисијата и дека до крајот на неделата на вистина ќе успееме да ги одбереме вистинските кандидати за. Ви благодарам многу Александра за гостувањето. Тука сме да ја следиме и понатаму работата и секако да допринесуваме и ние за подобро утре на лицата од трета доба. Старите и немокни лица заслужуваат среќен живот, иако секако повеќе не се можеби во најдобрите години, треба да биде сето тоа достоинствено и на еден убав начин изживеано. Да, ви благодарам на поканата. Се разбира, секогаш сме отворени да ги споделуваме овие нешта и се надевам дека заеднички успеваме да придонесеме кон едно поинакво секојдневие на тие лица. Ви благодарам многу. Драги гледачи, тоа беше разговорот со Александра Боева, координатор на Центарот за нега на Црвениот крст на Република Македонија. А секако зборувавме за бесплатните обуки кои што тие ги нудат за стекнување на вештини за негователи на стари и немокни лица. Доколку сте заинтересирани, до крајот на неделата може да се пријавите во просториите на Црвениот крст на Македонија. Ние тука правиме една пауза за да во 10 часот ги погледнеме најновите вести од земјата и светот, а веднаш потоа да отвориме и нашата последна тема за денешното издание на Македонија денес. Just...